Селото Дъмбени, Костурско, револуционерно и непокорно огниште, одгледа повеќе борци за слободата на Македонија. Авторот на поемата «Локвата и винјарот», Лазар Поп Трајков, со својата храброст и борба им даде пример на идните поколенија како треба да се бори и да се чува својот народ од поробувачите. Така, по неговиот пат тргнаа и многу други дъмбенчани во подоцнежните времиња, кога на македонското население во Егејска Македонија му се закануваше фашизмот и буржуаскиот режим. А тоа значеше и одземање на националните и социјални права на македонците. Токму во вакви бурни и неизвестни времења со својата активна револуционерна дејност се истакнува Ташко Караџа, младински партиски раководител, еден од главните организатори на народно-ослободителната борба во 1941 година во Егејска Македонија. Тој стана пламенен приврзеник на марксистичките идеи и непоколеблив борец за слобода на својот напатен народ. Беше пример како треба да се бори за комунистичкото и антифашистичко движење. За овие идеи, ова непокорно момче беше стрелано од фашистичките куршуми на 23. мај 1942 година во Солун. Ташко Караџа е роден на 14. април 1914 година во споменатото село Дъмбени, Костурско, од кое денес останаа само голи цидови. Потекнува од македонско, печалбарско семејство. Основно образование стекнува во родното село, а школувањето го продолжува во средното земјоделско училиште. Меѓутоа, по 2 години училиштето се расформира и тој се враќа во Дъмбени. Желбата за школување и за напредување во животот, амбициозниот Ташко го насочува кон марксистичка и комунистичка литература. Ги согледува неправдите на својот народ. И како 15-годишно момче започнува со организаторска и револуционерна активност. Со Ташко Караџа сме од исто село, село Дамбени. Така и родени во исти години, као деца, детството го поминаме заедно. Тука во исто мало заедно игравме. Одејќи во школо, во исто одделение, до завршувањето со Ташко беме заедно. Последната година на завршокот седеме на истата клупа прва со другарот Ташко. Другарот Ташко беше едно момче физички развиено, мирно, заинтересирано доста за учење и така знање доста од учењето во школото и беше помагаше многу на учениците на некои работи, задачи кои не можеме да ги решиме, и помагаше Ташко. Така Ташко, со нејното знање, со нејната скромност, со нејната добриност, доброта, Ташко доби авторитет и стана сакан и од децата во тоа одделение што беше, и од помалите деца, а исто така и од учителите. Завршувајќи во 6-то одделение, Ташко со одличен успех, доби одличен успех, заминува на школување во Лерин, во едно земјоделско училиште. Ојде на Сколје, мисля, во Лерин, во Истараево, таму да се маже податоте од милицијата селска. Кој ојде во Лерин, ме на Сколјето, во Избркаево таму, дојде во селото. Седне почна да оди по селото да прави агитација. Дерновени, Габреш, Паздебича и Укосинец. А Укосинец одеше станно тој. Ден пред ден. Да взема весници од Изот Пасти. Весници. През тоа време опашкаја многу него. Одиме по чупи да лупи мистерија. Спашка у него тој преку авлијата, по други куќи избега. Му бараја ченстве. оде се подрва. Излегваја на пато, му писаја на пато, српи чекан. Кога помени тој, ела вака бре, ти го написа тоа тука? Тој не ајде од Ампер, а описаја милитарите описаја. Само и само да убие. Ташко беше еден многу бујен човек, смел, со секој го сакаше да збора, најповеќе со старите. Умееше тој секако да збора. Јас имам многу спомени за да кажам за него, ама малце ќе кажам, колку, како кога идеше дома со другари, со пријатели, све неговите, тој сакаше нам да ни каже на сите, ни речи, ви се молам да не и прашвате од кај се и како се викат. Само добро дојдовте, да ни го служите, да јадат, да спијат и да испратите. Тој не заставаше никогаш без книга во раци. На нива да одеше, требаше книгата во раци да одеше, ама стално милицијата го гонеше. И стално книгите требаше јас да ја носам, и книгите да ја криеме по нивијата, по тревата, кога идеше милицијата за да не бара. Ташко Караџа го запозна во почетокот на 1932 година во еден нелегален состанок кој се одржа во град Костур. Тој состанок го организираше околиското раководство на комунистичката младина ОКНЕ. Во него учествуваат сите секретари на местните организации на ОКНЕ. И тоа беа од град Костур, од село Жупаништа, Шливени, Дъмбени, Добролишта, Нестрам, Желин, Изглибе, Рубишта, Мањак, Апаскеп, Тиолишта и некои други. На сите нас во тој собир најголем печаток не остави Ташко Караџа со свој младешки говор и младешката бујност. Разнообразни беа формите на тоа револуционерно действување во тие години. Јас, например, се сеќавам како едно утро на 1. мај, пред војната осамна, во нашето село, на камбанаријата беше поставено црвеното знаме од Ташко и еден наш уште братучет. Се сеќавам после и на судењето, оно првото судење 1932 година, кога во Костур Ташко воопшто ниту помислуваше да се брани дека тој не правел пропаганда или дека не е комуниста и така натаму. Туку пред судот изјави дека он се бори за напредните социјалистички комунистички идеи и признал дека е комунист. Кога се вратил од првата интернација од Лариса, се сеќавам впечатлив вака момент кога со една црвена вратоврска се врати. И кога отиде во полицијата, т.е. во жандармерската станица да се јави во селото, како реагираше жандарите и самиот полициски началник на тоа негова вратоврска, на таа негова црвена вратоврска. Ташко го познавам повеќе време бидејќи што брат ми соработуваше и стално градеше кај нас дома. И од тоа да кажеме ние како деца мали, да кажеме еден ден супаниот Караџа ни дава едно магарецо со рошки товарено. И ојме во Костур, кај Диаманди Чистинас. Растовараме там, мајка му не пречека, и од таму на вечерата дојде Диаманди, ка не виде, други ден Сабајто спадна таму, ние други ден, ни товарва ни дисаги со овие загласени, гласешки листија од партијата. И од таму се идиме, шо викаш право селото, а ние не знаеме шо носиме. Кога иди, кога не виде со дисагите пуни, се израдва, ни избаци, изематија, и после неколку време почнаа изборите во Грција. Уште за време на предвојната, како активисти по младинска и по партиска линија, ние се познававме со другорот Ташко Караџа. Тој беше прилично омилен од членството во нашето околје, затоа што беше храбар другар, агилен, активен и беше познат поради едно хапшење, тогаш пред војната, беше задржан неколку време во полицијата и после ослободен. Покасно, кога 1935 година Лазо Трповски се врати од Москва во село Дъмбени, Ташко му стана прв негов соработник и таа нивна интензивна соработка се одвиваше мощно, силно и се почувствува низ целата Костурска околија и Лернска, и тогаш не остана ниту едно село без цврста, јака, масовна, младинска и партиска организација. 1935 се градеше потот Костур-Косенец. Работите на потот изведуваше компанијата на Корчари. Во него работија стотици млади работници и возрастни. Тие беа слабо платени, а и 8-часовното време не се паеше и работија поеќе. Ташко Караџа работеше во тоа време, во тој пот, и тој разви голема активност. Заедно со неколку младинци и обедуваше работниците да се организират и да се борат за 8-часовно време и за поголеми надници. Тоа, таа работа на Ташко Караџа не остана незабележена од раководството на компанијата. И сета лутина на ними пана на Ташко. И тие подоцна го отпушти од работа. Кон втората половина на 35-та година се одржа една конференција во нашето село на подреонот во Костурско, каде требаше да присуствува и другород Ташко. Кога сите се собравме на таа конференција, колку представници од сите села имаше тука на партиските организации, се очекуваше со нетърпение да дојде другород Ташко да го видат другарите, бидејќи не го познаваа лично Ташко, него само имаа слушано за нивната, за неговата делатност партиска. По едно време се појави Ташко заедно со еден негов соработник од нашето село, Вангел Мангов. Дојде тука, не го запозна Вангел како добар активиста и дека ќе присуствува и тој на состанокот. Тука се третираа разни проблеми од по партиска линија за положбата на партиските организации во тие села, од тој потреон, за нови задачи што требаше да се постават за понатаму, што треба да се работи и така натаму. А во таа конференција зеде дискусија и другород Ташко, и луѓето со големо удешевување го поздравија неговата дискусија и неговите умешни задаци што ги поставуваше пред партиското членство. Овие активности на младиот револуционер се забележани од полицијата. И набргу Ташко Караџа се наоѓа в затвор, прво во Костура, потоа во Лариса. Меѓутоа тој овде не мирува. Овде Ташко се запознава со еден од ветераните на работничкото движење, македонецот Лазо Дамовски-Ошенски, кој го поврзува со партиската организација во Лариса. Памтам многу лепо, тука седеја тие решетките, имаше тука зад решетки во затворот, тука имаше еден ходник голем. Ташко сакаше да оди некаде да фати некој ќош. И шо му одеше да го фати, се река, како си Ташко, шо си? Добар, добро. Он првото питање му беше да праша како е, што става, организацијата како е. Не се плашите, нема да кажа ништо, ќе ме пуше. Немате некој да издајте нешто да се раскаже. Држте се јако. Добро, после тие 2 месеци Ташко го спроводува во град Лариса. Лариса е град голем. Тука тој се спозна со повеќе работи. Се најде со други активисти. И по завршувањето тука на таа казна, оделен од нејното семејство во село заделечено Варса, се врати, Ташко се услободи, се врати, Ташко доваѓа со други знања сега. Ни раскажува други работи, ни зборува за прогресивни идеи, зборува за социализам, зборува за комунизам. Понатаму Ташко пушва да се бави со овие со дрантки дела. Дојде во друго па сознање, друго, носува и културата сега тука. Тешки денови за демократското и прогресивно движење во Грција и во Егејска Македонија настапија особено со воспоставувањето на фашистичката Метаксасова диктатура во 1936 година. Се вршеше масовно апсење на се што е напредно. Се вршеше систематски терор против македонскиот народ. Тогаш со закон се забрани зборувањето македонски јазик и обичаите на македонското население. Ташко Караџа беше повторно фатен и мачен, а потоа испратен на островот Айстратис и во 1937 година е префрлен на злогласниот затвор, односно логор Акронавплија на Пелопонез. Потоа настапи оноа мрачно време на фашистичката диктатура на Метаксас, кога беше забранет мајчиниот јазик, песните на македонски јазик, кога така да се каже замре животот. Меѓутоа, во тој период пред тоа, 35-36 година, се сеќавам на состаноците, тие интензивни, динамични состаноци на Лазо Трповски со Ташко, кога требаше да се действува меѓу масите, меѓу младината, меѓу народот, да се охрабри народот за тоа време кое настапуваше. Караџата се фати порано од нас. Јас една година близу после се фати. Кога ојду на Акронавплија, заедно со баџанак ми Тарпо, Калимани Зисо, заедно одиме. Там го спозна на Караџата. Беше младинец, здрав, силен, опит имаше. Пишеше доста работи за и литература, и за театра, и за тоа. Ни направи една голема провокација. Околу 8,5 сато почнаа да пуќе со пушки. И одгоре, и одолу. Там се отепа ставриди од лагер, учител. Многу не третирија там за да може да направиме ние декралации. За тоа не пуќе ношето организирана работа беше. Третирањето беше големо. Караџата, ние работеме заедно на фурната там. Лепен, месеме леп. Кога дојдоа германците со спикерфајер, ние беме надур. Фарлие бомби пана е на дворот, а не експлодира, не се отепаме. После на 41-та година излегоме околу 28 души. Там беше и Ташко со нас. Од таму идоме на Атина. Караџата се пуши на Солун, тога не знаеме, не ни каже, сеќи еден по бесто. На Солун, на Катерини, а јас на Костурско. Од тоа време во неговиот престој во затвор се сеќавам на кореспонденцијата, односно допишувањето со него, пошто тоа допишување, така да се каже, падна на мене, јас се допишував со него. Тоа се многубројни писма кои ние многу грижливо ги чувавме во нашата куќа, меѓутоа изгореа заедно со куќата, нажалост, во подоснежните времиња. На 28. октомври 1940 година фашистичка Италија ја нападна Грција. Логорашите, меѓу кои беше и Ташко Караџа, побараа да заминат во борба. Меѓутоа, наместо на фронт, помладите затвореници беа префрлени во една средновековна тврдина на Пилос, а во март 1941 година повторно ги вратија во логорот Акронавплија, кој им беше предаден на окупаторите. Летото истата година, од овој логор успеа да избегаат 30-тина затвореници, меѓу кои Ташко Караџа и Лазо Трповски. Во Атина Ташко останува кусо време, а во јули е испратен во Солун. Потоа е назначен за секретар на окружниот комитет на Комунистичката партија на Грција за Катерини. Иако хендикепиран што е далеко од неговиот роден крај и од неговиот народ, Ташко Караџа како прекален комунист и револуционер се зафаќа да обнови и создава силни партиски младински организации. Веќе во ноември 1941 година беше формирана и првата партизанска група на Северен Олимп. Ташко придонесе и за разгорување на отпорот на масите против фашистите во овие тешки времења. Од Катерини, Ташко Караџа пак оди во Солун. И токму како проверен, цврст и афирмиран револуционер, кога треба да се вклучи во борбата со оружје против окупаторот, младиот Ташко е откриен во јавката при извршувањето на една партиска задача. Грчката полиција го предава на Гестапо и го затвора во познатиот злогласен затвор Едикуле во Солун. Овде тој е мачен за да се откаже од своите револуционерни комунистички идеи. Меѓутоа останува цврст и непоколеблив. Осуден е на смрт. Последното видување со своите Ташко го има 2 дена пред стрелањето, со мајката Мара и зетот Филип Ралевски. Телеграма дојде од да дојде хитно, се најдум во Едикуле. Едикуле. А тога немаше ни леп, немаше ништо. И мајка му пари крена од еден човек таму на комшија, немаше ни пара. Кога ме потоа пеши клепува еден торба, таму спамува се на колоноти, пеши. Од Дъмбени до Левин има 12 сати пат. Ојдоме таму, немаше се во таму средство за овој Солун. И легоја некои 2-3 дети млади. Закавајте ве ја, ми таму еме. Од кај што таму. Шо барте, средство барме таму. Ки ви најме ние били. Некој доје во камион, озади со едно комбе, со ќубру, со дрва. Не пушије. Задим ние на платаме пари, не е били. Платано ви е били. Ке беја тие, таа сам деците. Ојдоме во Солун, изгуме ношја. На рандо останаме со мајка, ме ојдоме Едикуле. Без да знаме камо дека, но со опит, така ме ојдоме. Едикуле е затвор од турците. Нема полар затвор од тој затвор. Една порта од железо голема, дебела, и влегоме меко дворот, со многу мака влегоме. Што барате или вија? И мас таму се чува. И ме бараме ето кој човек. И излезе тој со една инка. Викна таму со инката, и дојде друг таму нему со безличо, се зборнаа со оно. Опушије Стасо со еден друг. Дуќо беше, мисле, од тие места, Серес, Драма, не знам од кој место беше Дуќо. Двајца бе. И да дојена со булка малечка, и ни рекоје колку можете побргу. И мајка му вели, кажи ми сине, што помош сакаш да идееш од тука, му вели. Да куртулиш. Мајка му вели, шука вака мајка му вели, помош што му е тој, јас кам може да дојда уште вечер со тебе заедно, му вели. Тоа што ми бара, ако му кажа, му вели, јас сум слободен денес, му вели. Мене ми таксе и пари ми таксе и да ми даде работа тука. Ако му кажа тоа што ми обаре, јас сум слободен. Таму дека да загубам, моли, 50 души, моли, нека загуба јас кам, моли. да се горделиваш, имаш таква син. На 23. мај 1942 година во 6 часот наутро, 28-годишниот револуционер од село Дъмбени Ташко Караџа е стрелан во Солун. Јас не се плашам од вашите куршуми, рекол храбриот борец пред да го стрелаат фашистите. Зборови на голем патриот кој целиот свој живот го помина во борбата за слобода на својот народ, за остварување на националните права на македонците во Егејска Македонија и борец против експлоатација и потиснување на прогресивниот народ. Името на Ташко Караџа стана символ на борба, непокорност и идеали за слобода на македонскиот народ. Неговиот лик меѓу помладите борци остави впечаток на млад македонски револуционер, со чие дело денес се гордеат денешниве генерации.